Денеска во Прилеп свечено беше пуштена во употреба новата спортска сала во основното училиште Добре Јовановски. Салата е инвестиција на Министерството за образование и таа чини 42 милиони денари. Оваа сала е од големиот тип на сали со трибински простор за околу 500 гледачи. Инаку, ова е четвртата спортска сала, која се изгради во Прилеп во последниве неколку години. Отворивме четвртата спортска сала во градот Прилеп од проектот 145 спортски сали, со што со денешнава 57 спортски сали од овој проект се веќе комплетно изградени и пуштени во употреба. Станува збор за инвестиција од над 28 милиони евра, кои што владата на Република Македонија досега ги има инвестирано во реализација на овие проекти, односно изградби на овие спортски сали. Навистина сум многу задоволен и среќен за тоа што оваа спортска сала ќе ги задоволи потребите на училиштето, но истовремено спортската сала ќе може да биде користена и од граѓаните во рамки на слободните спортски активности. Така да на еден начин продолжуваме со она што го реализираме како ветување и реализација на проектите кои што како влада ги најавивме во изминатиот период. Од локалната самоуправа истакнаа дека денешниот ден, кога се слави патрониот празник на училиштето Добре Јовановски, е значаен ден затоа што за прв пат од постоењето на училиштето тоа добивало спортска сала, која освен учениците, неа ќе имале можност да ја користат и сите граѓани на Прилеп, а особено оние од населбата Тризла. Со овој спортски објект не добива само училиштето, добива и град Прилеп, бидејќи покрај часовите по физичко воспитување, тука ќе се одржуваат и бројни надпревари, ќе можат да го користат бројни клубови од градот, а исто така и голем број на спортски ентузијасти. Да напоменам и тоа дека ова сала има посебна големина во градот Прилеп, бидејќи станува збор за мешано училиште на ромско и македонско население, односно дечина и од ромска и од македонска националност кои што учат, со што покрај спортските активности во поголема мера уште повеќе ќе се подобрува квалитетот на соживотот во нашиот град, кој што представува пример на ниво на Република Македонија. Според Општина Прилеп, со големите вложувања кои се случиле во изминатиот период во изградбата на спортски сали, фудбалски терени, повеќе наменски како и тениски игралишта, Прилеп полека станувал еден од градовите со најдобра спортска инфраструктура во државава.